Здраво, дечки! Јас си добив ваучер од Гифто МК за сместување и дегустација во Етно куќа Сарменински чардак. Денот тука ми започна со кафе и тишина што полни душа. А потоа богат македонски доручек, домашен омлет, пржени лепчиња и, се разбира, свежо сиренце. Ова не е обична вода, ова е природна изворска вода, директно од срцето на планината. Ручекот го започнавме со нивната салата кожув и домашната ракија. А скарата, жива традиција, месото тука не е само храна, тоа е занает. Не пропуштајте го нивниот специјалитет свинско во сос од печурки. Тоа оди совршено со домашно вино, зрело, полно со карактер, како што самиот домаќин знае да направи. А за крај, нешто благо, домашен колач, токму како што го правела баба. На здравје од Сарменински чардак, место каде што секој залак е дома, а секој гостин пријател.